Интензивно се гради велосипедската патека во Струмица. Првата делница од овој проект е готова. Градоначалникот Костадинов најави дека следуваат градежни активности на улиците Ленинова, каде ќе се гради велопатека во должина од 2,5 километри, потоа Маршал Тито со 780 метри и на булевар Климент Охридски во должина од околу 3 километри. Неколку стотини метри од велосипедската патека која што минува низ големиот градски парк веќе се завршени и обоени во впечатлива црвена боја. За струмичани, велосипедските патеки се полн погодок, сметаат дека на градот му се потребни затоа што се повеќе граѓани возат велосипед. Потребно ли им е на струмичани да имаат посебен дел за велосипеди? Да. Па мислам ото е добро, тука да се оде на стадион право доле се излева. Вие возите ли велосипед? Не, јас возам мотор, мислам. Ама нема врска, добра направено. Ама што да кажам, тука таа патека се излева горе на стадионо, фактички се поврзува горе со некои хотели што се. Потреба ли е на струмичани и ќе ја користат ли, што мислите? Не е лошо. Мислам, ото е добро за децата, за помаленки, за поголеми и така. Освен из главните улици, велосипедски патеки ќе има уште на десетина други улици во градот.